Благодарение на граничниот премин Делчево, ние сме една привилегирана општина, да постојано имаме луѓе од соседна Бугарија кои со своето присуство во Делчево допринесуваат да бидат зголемени многу трговски гранки во нашата општина. Значи, угостителството е во дејност, угостителската дејност е во подем, да речем, се отвараат нови услужни дејности во сите области на живеењето на Делчево. Имаме, како резултат на зголемената побарувачка на стоки и услуги, поголем број на трговски ланци во нашата општина, кои до скоро не беа присутни од централно на локално ниво. И секако е за поздравување оваа размена која се случува на територијата на двете соседни држави. Сакам да кажам дека покрај граничниот премин Делчево, имаме ние уште еден граничен премин, Црна Скала, кој заговараме дека со години наназад и ние како Клепало би сакале да го ставиме во функција, со тоа што ќе се доближиме до главниот град на Република Бугарија, Софија, со некои 80 километри. Ќе биде од Делчево до таму, ќе биде уште попристапно за граѓаните на двете соседни држави и би било добро доколку тоа како иницијатива може да биде поттикнато од двете страни, за да може и тој граничен премин да се стави во функција, со што би се растеретил едниот граничен премин кој што сега се реновира од бугарска страна, а би се скратил патот за влез на стоки и патници од нас кон Бугарија преку граничниот премин Црна Скала и обратно, во обратна насока. И драго ми е што имаме едно така позитивно искуство со ова, со истражувањата кои ги имате направено и резултатите кои денеска може да се споделат на оваа завршна конференција. Благодарам.